Зад нас е 2016-тата, пред нас е новата, 2017 година. И светот, и ние во Македонија поминавме низ една тешка и турбулентна година. Светот во 2016-тата година ги преполнуваше медиумите со настани кои беа производ на тензии, конфликти, терористички акти, неизвесност, економски кризи, мигрантски бранови, крупни меѓународни политички поместувања. Светот не е како што беше. Се губеа традиционални пријателства, се стекнуваа нови. Земјите покажуваа различност во нивните домашни и надворешни политики. Граѓаните испраќаа пораки до политичарите. Генерално година која испраќаме зад нас, гледајќи сите надеж во новата и времето на подобрување кое сите го очекуваме. Нашата држава не одминаа проблемите. Кај нас, би рекол, беа и подлабоки од оние на повеќе места, но мора да се извлечат поуки и да се продолжи напред со обновена енергија и прецизно поставена цел. И покрај политичката криза, добро е што Македонија ја зачува економската стабилност, со солиден економски раст и, што е најважно, со континуирано намалување на невработеноста, на историски најниска стапка на невработеност од 23,4% и со голем број ново отворени работни места, кои се резултат на макотрпна работа и во оваа и во претходните години на овој план. Таа работа и таа посветеност не донесоа на ранг листата која еднаш годишно објавува Светската банка, на петото место во Европа и 10-тото во светот, според добрите услови за правење бизнис. Ова, заедно со фактот дека сме земја со најниски даноци во светот и земја која изгради сериозни капацитети и систем за привлекување и поддршка за инвеститорите, а со тоа и нови работни места, како и постепено зголемување на економскиот стандард. Секој од вас во новата година влегува со свои лични и семејни планови и проблеми, со лични желби и предизвици. Секој индивидуа има свои цели, за кои да не заборавиме дека пред се е потребно добро здравје. Затоа, дозволете секому од вас да му посакам да има добро здравје, да го следи среќа, да има смиреност во душата, да дава и добива љубов повеќе отколку било кога досега и да ги оствари своите зацртани цели и планови. Нека ви е среќна и успешна новата 2017 година.